Месноста Лешница на Шарпланина со своите убавини оваа година привлече рекорден број посетители, кои за жал зад себе оставија голем неред. Од планинарските клубови велат дека на овие предели има многу смет кој што треба да се исчисти. Планинарскиот клуб Јелак во недела организира марш до месноста Лешница и спроведување еколошка акција. Лешница како место познато и како еден така белек, еден од најубавите предели на Шарпланина, во тоа предничеше и беше посетен од многу голем број на туристи, што до сега не било случај. Таа зголемена фреквенција остави многу отпад и траги позади и редно е ние како тетовчани пред се и како влюбеници во планината да помогнеме и некако да се погрижиме за да го собереме тоа што несовесните посетители го оставиле. Ги повикуваме сите влюбеници во планината, спортски здруженија, планинари, планинарски клубови, ловџи, сите оние кои сакаат да придонесат во зачувување, во барем враќање на нормалната горе на Лешница, да ни се приклучат во недела. Поаѓаме во 8 часот од селото Бозовце. Планинарската акција, затоа што е ова нели планинарска акција, сепак се планинари од Бозовце до местото Лешница, тоа е лесна, средно напорна тура во траење од 3 часа до Лешница. Таму ќе организираме чистење на локацијата. Во соработка со јавното предпријатие Национални шуми обезбеден е одвоен транспорт на ѓубрето од Лешница па се до местото на негово одлагање во Тетова. Во соработка со јавното предпријатие Национални шуми ние организираме одвоен транспорт на сметот, така да сето на ѓубре што ќе го собереме горе нема да го оставиме, туку јавното предпријатие Национални шуми ќе го транспортира до Тетово, а потоа ЈКП ќе се погрижи за сметот. Ние се обезбедивме одредена количина на вреќи за смет, ракавици за учесниците. За во иднина да нема штети на природата. Од ПК Јелак апелираат лицата кои ги посетуваат планините, најпрво да се зачленат во клубовите за да се стекнат со соодветна едукација. Оваа наша акција сега е за санација на штетата што е направена на Лешница од несовесните туристи и излетници таму. Затоа ја користам сега оваа прилика да ги повикам сите оние што сакаат да се занимаваат со планинарење, тоа да не го прават индивидуално, туку да се зачленат во планинарските клубови, каде што ќе стекнат едукација за планинарењето и ќе бидеме заедно организирани, па во иднина вакви немили случаи и штети на природата да се случуваат што помалку.